Успешно заврши вториот дел од екстерното тестирање на матурантите. Тие денес го полагаа вториот од двата предмети од екстерниот тест. Според Државниот испитен центар, резултатите од тестирањето се очекуваат на 7 февруари. Екстерниот тест во Струмица го полагаа 837 матуранти. Од нив 306 ученика се од гимназијата Јане Сандански, 255 од училиштето Никола Карев, а 276 се од средното училиште Димитар Влахов. Од струмичките средни училишта потврдија дека и денешното полагање завршило успешно и без никакви проблеми. Екстерно тестирање започна на време, значи вкупно се 255 ученика. Тоа се ученици матуранти од четврта и трета година завршни класови. А сега за сега екстерно тестирање тече во најдобар ред. Ме изненадува редовноста на учениците, значи е на завидно ниво. Иначе навремено беа објавени предметите по кои полагаат учениците. Ние навремено истакнавме кој ученик кога полага. Тестирањето за матурантите се спроведува сега, затоа што во јуни ќе имаат обврски за полагањето на државната матура. За разлика од нив, основците и останатите ученици од средното образование ќе полагаат екстерни тестови кон крајот на претстојната учебна година. Со новите законски измени за основно и средно образование, предвидено е екстерното тестирање да се полага од шесто одделение.